сумите, барем оние првични со кои што располага Министерството за внатрешни работи, за кои што е оштетен буџетот на државата, се огромни. Благ е зборот да се каже сива економија, значи црна економија. Шверц. Да, имаме материјални докази за период 2005-2010 за 4 милиона година, даноци без камати. Да, за 16 милиони евра нелегални приходи. Свежите настани од декември 2010-та го продолжија својот живот во 2011 година. За вжештувањето на политичките состојби посебно придонесува настаните околу А1 телевизија, по апсењето на собственикот Велија Рамковски во врска со случајот Пејажи. Диктатурата на дело! На Груевски демократијата! Еве ова е! На 27 јануари, со судско решение замрзнати се сметките на фирмите во случајот Перонаков безброј. На сметка на еден телевизија има само околу 10 милиони денари. А ние бараме замрзнување на износ од 273 милиони денари. Тоа значи дека сите приливи кои што би доаѓале во А1 телевизија ќе бидат смрзнати. Ќе не може со нив истата да располага додека не се заврши судската постапка. Новинарите на А1 излегуваат на протести пред владата, од каде што продолжуваат да ја емитуваат главната информативна програма. Во тој момент кога беа замрзнати сметките на А1 телевизија, ние свативме дека нашите очекувања, односно нашите предвидувања за тоа што ќе се случува со А1 стануваат реалност. Ни се потврди всушност дека целата битка не се сведува само на обид за расчистување на наводниот криминал со фирмите на Перонаков, туку со обидот да се оневозможи или попречи А1 во нејзиното работење. Ние практично сме оневозможени нормално да функционираме. Знаете што значи блокирана сметка? Тоа значи дека не може ниту да се исплаќаат плати, не може да се наполни бензин, не може да се купат ленти за снимање. Во тој момент ние како новинари, како уредници имавме пред нас повеќе варијанти, но оваа одлука ни се виде најприкладна за делување во моментот. Моравме на светот, моравме на македонската јавност да ја покажеме дека пред А1 е надвиснат меч кој што може да ја отсече главата. Тоа сакавме да го направиме и мислевме дека со излегување пред владата тоа ќе го направиме најдобро. Така падна таа одлука која што беше пред се новинарски мотивирана. Оваа состојба беше идеална за создавање политички профит. Веќе наредниот ден, на 28 јануари, повеќето партии од опозицијата, предводени од СДСМ, го напуштаат парламентот. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од денес оди на другата, вистинската, бидете уверени, победничката страна на барикадата. Со народот и меѓу народот. Ако Црвенковски решил да го напушти собранието за да го заштити криминалот, нека го направи тоа. Знае дека со тоа напуштање ќе наштети на европската иднина на Македонија, ама тој реши да го стори тоа затоа што мисли само на себе и нема што да загуби. Нека му е со среќа. Во името на Социјалдемократскиот сојуз јавно изјавив дека ако Велија Рамковски го прекршил законот, треба да одговара. Народот разбира, Бранко, што правиш и за твојата одлука ќе ги сносиш последиците токму од народот. ЛДП остана единствена опозицијска партија во собранието. Официјалното образложение, пренесено од лидерот на СДСМ, Бранко Црвенковски, се сведе на обвинување до владата за недемократско владење и замолчување на опозицијските медиуми А1, Шпиц, Време и КХР. Зголемените конфронтации, тензии и судири во општеството, сатанизација на експертската јавност, етикетирање на невладиниот сектор, притисокот врз медиумите,
политичкиот отстрел на неистомислениците, силна политизација во судството, се уште постојат и содека состојбите се такви, ние ќе бидеме надвор од собранието. Црвенковски бара предвремени избори, но истовремено порача дека истите ќе ги бойкотира доколку позитивно не се реши случајот со А1 ТВ и доколку не се донесе изборен законик кој би го прифатила опозицијата. Значи, јас сметам дека Македонија се наоѓа во таква економска, социјална и политичка криза, што единствен демократски начин таа криза биде надмината се предвремени парламентарни избори. Меѓутоа, во исто време напоменувам, предвремени парламентарни избори кои ќе бидат демократски, фер и регуларни. Западните политичари и дипломати зазедоа заеднички став со кој беше осуден бойкотот, но истовремено се настојуваше на актуализирање на прашањето за слободите на медиумите. Председателот Ѓорѓе Иванов се обиде да ги смири страстите. Веднаш по настанатата состојба тој организира лидерска средба на која спротивставените страни се соочија на една маса. Целта беше преку отворен диалог на сите релевантни политички субјекти во државата да се најде решение и да може сите институции да функционираат со полн капацитет. Барања кои излегуваат од рамките на уставот и законите не се ни можни, нити па било кој би презел одговорност тоа да го исполни. После неколкуте вакви средби кои се сведоа на тактичко надмудрување помеѓу Ѓоргиевски и Црвенковски, беше јасно дека ова може да трае многу долго. Црвенковски упорно бараше да се одблокираат сметките на А1, додека пак Груевски упорно тврдеше дека тоа не е во негова надлежност. Имено едната страна е длабоко убедена дека владата, премиерот, па и собранието може и треба да му се меша на судот. Целиот процес на пресметка или откривање на криминалот, ако го има, во фирмите од Перо Наков тргна со политичка одлука на премиерот. Другата страна има друг концепт. Дека владата не треба да се меша во одлуките на судот и дека тоа е незаконски и неуставно и дека во лош правец се води државата. Токму затоа што тој ја донесе политичката одлука и се замеша во независноста на судството, сега е одговорен да се надмине целата ситуација. Тоа јасно им го соопштивме и уште еднаш повторивме дека тоа е предуслов за воопшто се разговара за другите прашања и евентуалното наше враќање во собранието. Бевме свесни дека во тоа време СДСМ блефира, затоа што сите истражувања на јавното мислење укажуваа дека кога би имало избори, тие би загубиле. Меѓутоа, ценевме дека ние мораме да останеме на таа позиција заради целите што ги имаме зацртано и заради реформите. Тоа ги охрабри нив. Почнаа да му кажуваат на членството дека ете тие се многу посилни, токму затоа ВМРО ДПМН не сака да оди на предвремени избори и така натаму. И тоа ние си велевме добро, нека се храбрат, битно е ние да ги тераме работите што ни се зацртани во програмата и она што го имаме ветено на граѓаните. Новинарите на А1 ја минуваа својата голгота пред владата во исчекување на одлука која ќе биде во нивна полза. Дали знаете што значи блокирање на сметка? Замрзнување на сметката? Дали знаете? Јас многу добро знам што значи тоа, но тоа е вообичаена постапка на судот кога станува збор за предмет во кој што има сомнение за криминал, за тежок криминал каков што е овој. Значи е вообичаена постапка. Таа не е постапка. Јас се распешав деновиве да прашам дали тоа и во други случаи се случувало. Укажано ми е дека прво дека било препорака пред некоја година на Обединетите нации и на многу експерти што почесто да се изрекува таа мерка и откако е ова вие ли го организира? Вие што мислите? Да, добро. Ја мислам дека ние го организираме. Да, мислам дека вие. Ние во целиот тој период добивме поддршка не само од политичките партии, добивме поддршка и од меѓународната заедница во многу наши формални и неформални контакти во обидот да истраеме во нашата новинарска битка. Нападот од нивна страна беше дека тоа е напад на независен медиум. Се поставува прашањето ако еден медиум е центар на криминалот, дали тој во основа може да е независен или е зависен во целите на остварување на нечiji криминал. Едноставно се обидувавме да го одвоиме судскиот процес што се води против сопственикот на телевизијата и против останатите управители на Перо Наков, апропо нашата битка за она за што која што верувавме за новинарската слобода. Обединетите нации имаат препорака и домашните експерти, например, најдов на интернет најмалку 3 пати Сваџана Тасева има препорачено дека нема вистинска борба против корупцијата и криминалот се додека не почне да се замрзнува имот,
сметки со пари и така натаму. Добивме поддршка и од опозицијата, но и од многу невладини организации и од многу граѓани. Дали опозицијата од тоа успеала политички да профитира, тоа е прашање за размислување. Мислам дека опозицијата успеа да се најде во агендата на А1 телевизија и во оние барања на А1 и на новинарите на А1 кои што пред се однесуваат на некои елементарни новинарски стандарди и човекови права и слободи. Така да ако прашате дали успеале политички да освојат некој поен плюс, веројатно да. Многу од новинарите беа злоупотребени. Многу од новинарите беа доведени во тешка состојба да мора да го прават тоа. Но некој од тоа го избра и како личен избор. И веруваа во тоа. Не можам да кажам дека сите се вакви или онакви. Значи имаше и таму различни размислувања, но некои од нив и од економски и социјални причини се ставија на располагање на остварување на некои други цели заради кои што тие сигурно не беа вработени во таа институција. Силата на А1 се зголемува со започнувањето на акцијата за собирање на потписи низ цела Македонија. Меѓутоа на 2 март во Скопје се појавуваат билборди. Јас не сум А1, јас плаќам данок. Александар Илиевски од Скопје започна да собира потписи како против кампања на А1. Јас сум Александар Илиевски, за разлика од газдите на А1 телевизија, плаќам данок како и секој честен граѓанин на оваа држава. Постепено се придружуваат и земјоделците, пензионерите и други групи граѓани. Оваа епизода ќе трае кратко време, но новинарите на А1 непоколебливо ја продолжуваат својата битка. Жестината на политичката реторика се пренесе на меѓуетнички план, откако на 11 февруари беше разрушен дел од музејот црква на Скопското Кале во изградба, од страна на активисти од албанската етничка заедница. Градбата замислена како музеј во кој ќе бидат сместени артефактите пронајдени на Скопското Кале, албанците ја сватија како провокација на меѓуетнички план. Убедени дека тоа не е музеј, туку црква, дојдоа ноќта на 11 февруари и почнаа да ја демолираат. Уште еднаш покажуваме дека тука сме и вечерва, и вчерај, и кога ќе треба, значи ќе бидеме тука за и нема да дозволиме било каква дискриминација. Тоа беше повод за зголемување на меѓуетничките тензии, што кулминираше на 13 февруари, со масовна тепачка помеѓу приврзаниците и противниците на изградбата на музејот црква. Најмалку 8 лица беа повредени, од кои 2 полицајци. Сето тоа ја илустрираше сензибилноста на политичките состојби, која се закануваше да предизвика зголемување на меѓуетничките тензии. И овој настан СДСМ го искористи како поен во нивниот колаж обвинување на актуелната влада за дисторзиите во системот. Сите добро знаеме чија беше одлука да се гради музеј црква на Скопското Кале. Сите добро знаеме што може да поттикне самоволното градење на објекти кои предизвикуваат меѓуетнички тензии и верска нетрпеливост. По инцидентот на Кале, после обидот за рушење на објектот и по масовната тепачка, во јавноста, можеби за прв пат после 10 години се почувствува една голема тензија. Беше важно да испратиме една многу јасна порака дека никој не сме да си поигрува со меѓуетничките односи во Македонија. И тогаш можеби како никогаш претходно излеговме со многу остри и многу директни пораки, дека нема да дозволиме тензиите да продолжат и некој да предизвика етнички тензии или етнички недоразбирања заради дневно-политички цели. Проблемот со Грција го живее својот живот. На 30 март беше заокружена јавната расправа во Меѓународниот суд на правдата во Хаг, која што започна на 21 март во врска со тужбата на Република Македонија против Грција. Македонската страна изнесе убедливи аргументи во насока на докажувањето дека Грција го блокирала приемот на Македонија на самитот на НАТО во Букурешт, со што ја прекршила времената спогодба.
Грчката страна се обита да внесе комплексност во случајот, изнесувајќи серија нерелевантни или неточни тврдења, како и нови правни тврдења кои не биле покренати пред април 2008 година. Во последните месеци, особено откако Грција западна во длабока финансиска криза, се чувствува една незаинтересираност на другата страна и истовремено обид да прикаже пред нивните партнери во Унијата дека прават се да се реши спорот, но дека другата страна, во случајот ние, се тие кои што го тоа стопираат, но дека еве има шанси брзо да се реши и треба да се остави малку повеќе време. Средбата на премиерот Груевски со грчкиот колега Јоргос Папандреу на 23 јуни во Брисел, освен заложбите за продолжување на диалогот, очекувано не резултираше со приближување на позициите околу спорот за името. Грција гледа дека врз неа не се врши притисок, притисокот е префрлен само врз Македонија и нејзин интерес е да чека, да не прифаќа сега решение, туку уште малку, ако може да биде нагазена Република Македонија од меѓународниот фактор, па дури тогаш кога условите би биле за Грција по-добри, евентуално во некое друго време да се постигне решение. Претходно на 16 февруари, премиерот Груевски во Вашингтон оствари средба со потпредседателот на САД Џорџ Бајден и државниот секретар Хилари Клинтон. Во фокусот на разговорите било македонското членство во НАТО и ЕУ, во рамките на кој неизбежна тема била спорот со името, заради која Грција ја блокира Македонија. И во минатото и во иднина ќе останеме силно фокусирани на решавање на ова прашање поврзано со името, односно со нашето членство во НАТО и нашето членство во Европската Унија. Практично најголем дел од дискусиите беа поврзани со евроатлантските интеграции, со кои што како и да се заврати, работите се поврзани со решението кое што треба да го постигнеме со Грција. Наш интерес е да најдеме решение, ние ќе правиме се што е во наша мок, но истовремено ќе правиме и се што е во наша мок да ги заштитиме и државните и националните интереси. Значи, наша стратешка цел е да стане земјата членка на НАТО и на Европската Унија, но за тоа треба да одлучат граѓаните на организиран референдум, на кој што ќе се презентира одреден предлог, па тие ќе донесат одлука дали тој предлог има доволно аргументи да биде прифатен и веднаш потоа да се добие членството во НАТО и почетокот на преговори со Европската Унија. Пресудата од Хаг беше донесена на 5 декември во корист на Македонија, со што Меѓународниот суд го потврди прекршувањето на времената спогодба од страна на Грција, која и понатаму продолжува со својата реторика на обвинување кон Македонија. Со 15 гласа наспроти 1 се утврдува дека Хеленската република со противењето на прием на поранешната Југословенска република Македонија во НАТО представува прекршок на обврските согласно членот 11 став 1 од времената спогодба од 13 ноември 1995 година. Со оваа одлука цврсто се засили правната рамка околу Македонија која треба да ни помогне во натамошните преговори за името. Неколку дена по враќањето од Вашингтон, Груевски ја разреши дилемата за предвремени избори. Во услови кога имаме влошување на состојбата во смисла на правење штета од страна на опозицијата, отсуството од парламентот дефинитивно прави штета на државата. Јас би го повикал Бранко Црвенковски доколку сака избори да дојде во парламентот утре и утре да го изгласаме законот за избори и да одиме веднаш на избори. Ракавицата беше фрлена. Иако вербално Црвенковски прифати избори, сепак стана известно дека Црвенковски повторно ќе укористи адутот за бојкот на изборите, условувајќи го учеството со нови барања и предолги рокови. Предвремени парламентарни избори и треба и мора да има. Но во исто време не било какви, туку само фер и демократски избори се решение и излез. Нека го викне цело опсе на свет да дојде да ги наблюдува изборите. Сите што можат од опсе да дојдат во Македонија да ги наблюдуваат изборите. Првиот шекор, симнување на блокадата на сметките на А1, Време, Шпиц и КХР. Социјалдемократскиот сојуз е подготвен да седне со поголемите парламентарни партии на преговарачка маса за усогласување на законот за распределба на средствата за медиумите и изборниот закон. Јас би му порачал дека ова му е одлична шанса
да си ја искористи, потоа нека менува закони за избори, нека менува, односно за медиуми, нека менува устав, нека ги пушти од притвор, пошто он верува дека премиерот може да ги пушти од притвор од Пајажина, нека ја деблокира сметката на кого сака. Прифатете го овој предлог и ајде да почнеме да работиме. Ајде да одиме, ама на вистина да одиме на избори во јуни. Она што ќе го потенцираме дека единствено може да биде легитимно барање, измена на законот за избори, иако и без таа измена би имале одлични избори. Ако господинот Груевски не е подготвен да ги прифати овие услови, значи дека не е подготвен да оди на предвремени парламентарни избори. Тогаш господинот Груевски сам нека се оди на избори. И тогаш оценивме дека веќе ризикот е премногу голем. Ризикот за државата. Тогаш оценивме дека е подобро да прифатиме предвремени избори, да ги завршиме и да продолжиме со работата, исполнувајќи ги реформите, да добиеме позитивен извештај, препорака нова, со надеж дека таа понатаму ќе води плод и ќе ги започнеме преговорите. 22 февруари, премиерот Груевски пресече. Бранко, ајде на избори за да видиме кој е диктатор, а кој не е. Бранко, ајде на избори да видиме кој е ненародна, а кој е народна власт. Бранко, ајде на избори за да видиме дали народот ќе гласа за транзицијска или за реформска Македонија. Груевски нагласи дека ги прифаќаат сите релевантни услови на Црвенковски, но не и оние кои што се во исклучива надлежност на судот, како што е одблокирањето на сметките на фирмите од случајот Пајажина. Од 5 услови на Црвенковски, 4 беа прифатени. Па вака се, значи да одиме поред по условите. Деблокадата на сметката на еден време Шпици КХР, Груевски може да направи за 3 минути, бидејќи така е ја нарача. Со едно телефонско јавување на вистинскиот телефонски број. Неговата теза дека не може да се меша и не сака да се меша во независноста на судството е лажна теза, бидејќи тој со политички мотивирана одлука веќе се замеша во уништувањето на овие медиуми и расчистувањето на медиумскиот простор пред евентуалните предвремени парламентарни избори. Доколку Бранко Црвенковски е навистина уверен дека ќе ги добие изборите и дека народот масовно ќе го подржи, нека прифати избори веднаш и потоа, ако народот тоа му го дозволи со гласањето за него на изборите, нека се јавува на телефон во судот и нека ја смени одлуката на судот за случајот Пајажина и деблокадата на сметката, баш онака како што тој кажува дека се правило. Дали Бранко Црвенковски е алтернативата за премиер на Груевски? Ова е дежурно прашање во секој интервју. Очигледно, не, легитимно. Така е, сите други повеќе водат сметка што ќе биде со мене, а најмногу Груевски отколку јас самиот. Значи, апсолутно сум релаксиран. Јас сум бил премиер и сум бил претседател во оваа држава. Јас немам повеќе право на лични амбиции. Се што можело политиката во Македонија ми пружи, мене ми пружила. Јас сега само имам обврски спрема овие граѓани, овој народ и оваа држава. Една од првите обврски е на следните парламентарни избори оваа погубна политика на Груевски да биде поразена. И спремен сум, подготвен сум да направам се тоа и да се случи. Доколку СДСМ не одговори позитивно на оваа понуда, ние ќе сметаме дека СДСМ прави се за да одбегне избори, но истовремено правики и штета на државата. Во еден недемократски режим, каде што власта владее со страф и заплашување, каде што луѓето се плашат на телефон еден со друг да разговарат, брат со брат, пријател со пријател, свикаат немој на телефон, ај кој ќе се видиме. Не очекувајте луѓето на анкетарите да им кажат што на вистина мислат и за кого ќе гласаат. На крајот на криштата да ги заборавиме анкетите, ако одиме на избори, имаме најголемата и најбитна анкета, тоа се изборите, луѓето ќе може да гласаат, ќе кажат за каква Македонија се залагаат и кому ќе ја дадат довербата да ја води таа држава. И благодарам што сте гости. Благодарам на вас. Така овој пат блефирањето на Бранко Црвенковски најде на потешкоти, најде на непријатна ситуација. Тие не знаеат што да направат во тој момент. Одеднаш почнаа да наоѓаат причини зошто не треба да има избори. Луѓето кои што до вчера секој ден ме повикуваа на избори и укажуваа дека Груевски се плаши, Груевски ќе загуби, ВМРО е готова, СДСМ доаѓа. Откако им рековме, ајде на избори, одеднаш почнаа милион причини да наоѓаат за да нема избори.
На 23 февруари следеше ненадејната оставка на председателот на Државната изборна комисија Александар Новаковски. Стана јасно дека изборот на новиот председател на ДИК ќе представува повод за дополнително политичко тактизирање. Однапред ја предупредуваме власта да не и падне на ум, да не помисли во стилот на нивното политичко насилие да предлага или избира председател на ДИК без консултација со најголемата опозицијска партија, како што предвидува законот. Го повикувам Бранко Црвенковски да престане да ги манипулира членовите во својата партија, да престане да ја манипулира јавноста. Бараше веднаш превремени избори и тој и неговите луѓе со жолти мајчки во парламентот кои што повикуваа на избори веднаш, еве им веднаш избори. Им кажавме кого сакаат нека викна за наблюдувач, ОВСЕ, меѓународна заедница, кого ќе кажа тој, нека излезат. Од 5 барања, 4 им ги исполнивме, едното не можеме бидејќи не е во наша надлежност, туку во надлежност на судот. Нека не глумат и нека не измислуваат причини за да не излезат. Јасно ми е дека имаат страв дека ќе загубат, меѓутоа тоа е демократија. Замислите сега некогаш кога СДСМ ќе води, ние да речеме не излегуваме бидејќи ќе изгубиме на избор. После неколку надмудрувања со Црвенковски, Груевски на 30 март го предлага 5 јуни да биде датум на одржување на вонредните парламентарни избори. ВМРО ДПМН ќе предложи до парламентот на Република Македонија парламентарните избори во Република Македонија да се одржат на 5 јуни 2011 година. Социјалдемократскиот сојуз ќе учествува на престојните избори, одиме на избори. На крајот, господине Црвенковски, зошто беа потребни 4 месеци на ширење на гнев, омрза и деструкција, за ти после толку време да речеш пупу не важи? Почитувани граѓани, од денес повеќе немаме никакви барања. Во парламентот не се враќаме и повеќе не водиме преговори со ВМРО ДПМН и со владеачките партии. Господине Груевски, донесете каков сакате изборен закон. Направете каков сакате избирачки список. Потрошете колку сакате буџетски пари за себе рекламирање. Кажете го денот на избори, ние сме тука. Откако буквално ја измалтретира цела македонска јавност, откако барајќи внимание измалтретира и целата меѓународна заедница, откако и наштети на угледот на Република Македонија, откако го стави под ризик позитивниот извештај на Европската комисија и препораката за почнување на преговори за полноправно членство во Европската унија, откако се живо стави во ризик и откако и домашната и меѓународната јавност го осудија целосно, а неговите луѓе во партијата и неговите коалициски партнери почнаа сами да се подготвуваат за настап на избори, откако виде дека останува потполно сам, замислете, тој донесе ваква одлука. Вие со вашиот закон, со вашиот избирачки список, со вашите медиуми, со вашите 220 милиони евра за купување гласови на едната страна, ние со народот на другата страна. И ќе ве победиме. Ќе ве победиме, Почитувани граѓани, не чека тешка битка и значајна одлука. Одлука од која ќе зависи и иднината на нашата земја, на сите нас, на секој наш граѓанин, на секој наше семејство. Заедно со вас ќе одиме до крај. Заедно со вас одиме на избори. Заедно со вас одиме до победа! Предизборната трка можеше да стартува.
На 5 и 6 март ВМРО ДПМНЕ во Битола го одржа 14-тиот конгрес, на кој Груевски беше реизбран за председател на партијата. На 13 март, Либерално-демократската партија го одржа 4-тиот конгрес, а неколку дена подоцна и ДПА го одржа 5-тиот конгрес. Големите партии немаа никакви промени во нивните раководства, но затоа на сцената се појавија неколку нови помали партии. Филип Петровски формира Демократска десница, а Руфи Османи ја создаде партијата Национална демократска преродба. По изборот на Борис Кондарко за председател на ДИК беа исполнети сите предуслови за организирање на изборите. На 14 април парламентот се само распушти, пошто председателот на парламентот, Трајко Велјановски, официјално ги распиша изборите за 5 јуни. Колеги пратеници, Колеги пратеници, ми беше задоволство да се работувам со вас, со сите вас, присутни одека и со оние кои не се присутни тука. На сите вас ви посакувам среќа и успех во животот. Освен борбата против СДСМ, ВМРО ДПМН беше соочена со партиите од десницата, кои што својот успех го гледа единствено преку критиката на Груевски. Љубе Бошковски како лидер на Обединете за Македонија, Љупчо Георгиевски преку ВМРО НП, како и новоформираната партија Достоинство, не штедеа зборови за дискредитација на Груевски. Во јуни една река потече по Илинденска. Река народ, кој тогаш знаеше дека нема враќање. Во јуни реката помина овде. Во декември реките се излеа по сите скопски улици. Денес море би сакала да можете да бидете овде и да видите како изгледа ова море народ. Цела земја е на нозе, сите сме под исто знаме, Македонија. На 5 јуни промени. Меѓу нас се сите загрижени луѓе. 650.000 луѓе во Македонија се сиромашни. 330.000 луѓе се невработени. Ама, почитувани пријатели, денес сме овде да кажеме дека меѓу нас се и решенијата за вистинските проблеми во оваа држава. Да живее Македонија, да живее победата на 5 јуни. Ајде сега да вечерам. Уште посилно. Уште појако. Нека грми, нека ечи Скопје. Нека слуша Македонија. Нека се тресе оваа зграда и тие што се кријат во неа. Нека разберат дека народот се крена, дека народот си дојде по своето. Ајде! Изборниот тим на СДСМ, иако претрпе известни промени со воведувањето на нови имиња, што вклучуваше и новинари од А1 ТВ, во суштина беше истиот кој што и дотогаш ја изразуваше лојалноста кон Црвенковски. Последниот обид на Црвенковски да заработи уште некој политички кредит беше јавното повикување на Груевски на дуел, кој Груевски ладно го игнорираше. На истата локација на 29 мај митинг одржа и Коалицијата за Македонија. Почитувани,
гледајќи во вака огромен број како не има насекаде, со толку голема енергија, со толку голема доверба и поддршка што ни ја давате, уште денес е јасно, на 5 јуни ВМРО ДПМН ќе слави уште една голема победа во Република Македонија. Предходно на 14 мај, Груевски ја промовираше новата програма на ВМРО ДПМН, Манифест за реформи и развој, во кој главниот акцент беше ставен на економскиот раст и невработеноста. На Македонија е потребно довршување на започнатото, но уште поважно потребни се и нови и свежи идеи. Нашата нова програма Манифест за реформи и развој Ние создаваме, ние внимаваме, земјава дае на вистински дар. Вие одберете за себе, гласате, со вас реформите ќе победат. Драги пријатели, ако Бранко и неговите марионети прогласија дека на нивниот митинг имало 70.000 луѓе, колку би кажале кога би застанеле овдека пред вас на оваа бине денеска? 130.000, 150.000. Но ние, драги пријатели, не лицитираме со броеви. Луѓето за нас не се бројки, тие се живи суштества, со чувства, со потреби, со разум, со достоинство, со свој став. Предизборната кампања очекувано беше преследена со меѓусебни обвинувања и мерења бројки. Со наближувањето на финишот, кампањата добиваше на жестина, но тоа не продуцираше посериозни инциденти. Единствено Радмила Шекеринска во самиот финиш на кампањата, јавувајќи се во АНТВ, се пожали дека возилото во кое се наоѓало било нападнато со пластични шишиња. Изборите на 5 јуни поминаа во мирна, демократска и фер атмосфера. Македонија покажа демократска зрелост и капацитет за организирање европски избори. Очекувано победа на изборите прогласија коалицијата предводена од ВМРО ДПМН и ДУИ. Вкупно гласале 1.156.085 граѓани. Тоа представува вкупен одзив за цела Република Македонија од 63,48%. ВМРО ДПМН е добила 53 пратеници, СДСМ 42 пратеници, ДУИ 15, ДП 8 и НДП 2 пратеници. Тројцата пратеници на диаспората припаѓаат на ВМРО ДПМН. Победник на овие избори е ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. И се обраќам на функционерите, министрите, директорите, другите државни функционери. Вечерва ќе прославиме од утре сите на работа. Народот е секогаш во право, дури кога греши. Ја користам оваа прилика да упатам честитки до сите граѓани на Република Македонија кои што денес се решија да бидат храбри и одважни да излезат на избирачките места. Вечерва ќе честитам на нашиот политички конкурент на ВМРО ДПМН и на Груевски за нивниот изборен резултат. Меѓутоа ве уверувам дека победата која што ја издействуваа е пирова победа.
бидејќи огромен број на македонски граѓани вечерва покажаа дека и покрај се одлучуваат и бараат промени. Битката до првата. Ако не видовте што можеме да направиме со 18 пратеници во собранието, можете да замислите што ќе направиме со 43 пратеници. Сакам да се заблагодарам и на македонскиот народ, со кој поминавме тешки премрежија во минатите години и не очекуваат големи предизвици, но заедно сите, и со другите етнички заедници, и со сите граѓани, сигурен сум дека ќе успееме Македонија да биде држава со која ќе се гордееме. Пресветот почна. Мирниот и демократски амбиент на изборите беше засенат со убиството на младиот активист и член на ВМРО-ДПМНЕ Мартин Нешковски од страна на припадник на специјални единици Тигри при прославата на победата на ВМРО-ДПМНЕ на плоштадот во Скопје. Мартин беше голем човек и сакаше сите. Тој ден бил 10 литра вино да почести чашата, Господе брат, душата ми е мерак на душата, сакам да почнам. Бил малце поднапиен, се качал на бината да честита, го сипнали и го тепале. Таа е едната вистина, нема друга. Се појавија повеќе контраверзии во врска со објавувањето на веста во медиумите. МВР во првите моменти негираше дека имаат информации за таков настан, за да потоа се откријат работите. Чинот на убиството на Нешковски предизвика серија протести ширум земјата. Во протестите се бараше распуштање на специјалните единици од МВР, како и барање за оставка од главните функционери од власта и МВР. Овој протест почна прво со братот на Мартин, па со неговите пријатели, па со тие што седнаа во понеделникот на Рекорд навечер, па вчера со ние што бевме, со шетавме цело Скопје. Ова не е поддржано од една политичка партија колку што јас знам. Затоа денес бараме точно лоцирање на одговорноста од страна на премиерот. Повторувам, премиерот да ја лоцира персоналната одговорност за овој трагичен настан и тоа да го соопшти на јавноста. СДСМ да не злоупотребува смртта на Мартин Нешковски и да не ги злоупотребува протестите во функција на својата партиска агенда, во обид да предизвика дестабилизација и да добие некој ситен политички поен. Гордан Ѓоргиев, Калинка Габер, Ѓунер Исмел, Перо Арсовски, Љубомир Фрчовски, Давид Давидковски и останатите перијаци на СДСМ се непожелни за присуство на протестите. Како социјалдемократска младина организирано не учествуваме, но меѓутоа секој член на социјалдемократската младина кој што ги споделува своите идеи, мисли и ставовите на припадниците на Facebook групите кои што се против политичката бруталност, им е дозволено да учествуваат на овој протест. Меѓу сите нас заедничко е тоа дека сме против сите партии кои до сега не успеа да ги заузаат полициските сили. За нас како Министерство за внатрешни работи се разбира беше предизвик од една страна настанот да се расчисти најбрзо и на најпрофесионален можен начин, што впрочем и го сторивме за неполни 48 часа, но од друга страна да оставиме простор секој оној што е незадоволен, секој оној што има потреба да го каже сопственото мислење, без разлика на неговите мотиви, тоа да го направи во една демократска атмосфера. Понатаму со недели се организираа протести, иако во голема мера протестите беа насочени токму против полицијата, токму ние како Министерство за внатрешни работи бевме оној фактор кој овозможи протестите да поминат во најдобра можна атмосфера во смисла на јавниот ред и мир. На протестите се придружија и симпатизерите на Љубе Бошковски, кој на 6 јуни беше уапсен под сомнение за криминал за време на изборната кампања. Подоцна во ноември, тој беше осуден на 7 години затвор. Денеска на првиот ден по изборот на новата влада се помолив за добробит на Македонија, за поголема благосостојба на граѓаните, подобра економија, подобри услови за живот, за повеќе здравје на сите нас, повеќе сила и мудрост за надминување на предизвиците, повеќе разум и почит помеѓу нас и носење на добри одлуки, исправни одлуки, бидејќи успехот секогаш се должи на добро донесени одлуки. Се надевам дека во овој мандат со Божја помош, со многу работа, со многу труд, со многу посветеност и одговорност, дека ќе ги постигнеме целите кои што
Треба земјата да однесат на едно повисоко скаливо, граѓаните да го почувствуваат тоа, што е всушност и наша цел. По дводневна остра расправа на 29 јули со 70 гласа за, 47 против и без воздржани беше избрана новата влада на Република Македонија. Да се надминеме себе си во интерес на Македонија. Не очекуваме секогаш подршка на нашите политички ставови. Но знаеме дека нема македонски граѓанин кој ќе биде против политиките кои водат кон реформирање на општеството и кон интеграцијата на Република Македонија во НАТО и Европската Унија. Само сплотени, без разлика на нација, вера и партија, ќе бидеме посилни. Владеачката гарнитура не се промени, а проблемите околу А1 продолжуваат. На 2 јули весниците Време, Шпец и Коха и Ре престанаа да излегуваат, а стотина новинари од сите 3 редакции заминаа на принуден одмор. На 4 јули започна судскиот процес во случајот Пајажина. А 3 недели подоцна, со одлуката на Агенцијата за електронски комуникации, А1 телевизија престанува со работа. Новинарите од А1 останаа без медиумот кој жестоко го бранеа. Епилогот за А1 телевизија ја отсликува реалноста на она што ние го зборувавме и го правевме во изминатите 8 месеци пред тоа затворање. Доколку се постоеше желба или постоеше малку повеќе визија за иднината на демократијата во Македонија, власта немаше да се обидува да ја затвори А1, власта ќе се обидуваше да ја задржи А1 жива. Без разлика на тоа како ќе се одвиваше или како се одвива судскиот процес во така наречен Пајажина. А1 можеше да продолжи да работи, доколку се имаше волја за тоа, но очигледно се немаше волја за тоа. Идејата беше А1 да замолкне, А1 замолкна, многу граѓани и денеска ја бараат по далечинскиот управувач, меѓутоа нема да ја најдат. Ние, тимот што работеше таму, ќе се обидеме да останеме заедно, бидејќи една телевизија се прави со создавање на силна сплотеност, добар професионален тим кој што ќе биде блиску до граѓаните. Нивниот револт против власта не заврши. Во септември следеше една мала епизода што се случи во Брисел. Неколку новинари од А1 заедно со други представници од Фелата отидоа на расправа во Брисел за слободата на новинарството на селективна покана од тамошните парламентарци. Како контрасила отиде и друга екипа новинари од Македонија. I'm heading this event, and I will give the floor to everybody who will ask for the floor. But first, give me the right. You will get the right, but I will give you the right. Ние решивме, бидејќи е таква ситуацијата и такво сценарио, да го растуриме така што ќе направиме скандал. Со оглед дека ова панел дискусија беше демонстрација на едноумие, на евроболшевизам. I'm sorry, but this is not liberal democrats. Thank you. No, thank you. It's not fair because you have representatives of A1 television, which was closed because they made tax evasion in Macedonia because their boss made media cross ownership. Трибината беше наменета да еден репрезентативен број од македонски предавници, 1-5, да едноставно кажат се најлошо за нашата држава и да имаме лош делот за медиумите да биде лош извештај. Mr. Završakis, you are not calling us here to discuss and to see the real truth. You are going just what? You are going here in Brussels, in Europe, okay? Yes. No. And this is the house of democracy. This is how you declare yourself as a liberal or a democrat person. What are you are? That is the proof what you are, and all of your team there. The enemies and traitors of the Macedonian. Јорго Шацимаркакис, европарламентарецот, големиот демократ, ја покажа својата лична некултура и свое домашно невоспитување, кога најпрво мене и колешката Мирка, која што е постара госпоја, се разбереме, грубо не оттурна на вратата.
Намерата на собраните да се прикаже Македонија во црно светло не успеа. Напротив, црната дамка остана на неколку европарламентарци. And liberal, thank you very much. You shown your liberal democratic base. Thank you, Mr. Chachimarkakis. Malakas, thank you. This is Yorgo Chachimarkakis. Thank you. Нов повод за заострување на политичката риторика стана елитниот комплекс Космос во Скопје, кој се одлука на општината Газибаба на 1 август почна да се урива. Собственикот на комплексот, Фијат Цановски, оцени дека овој чин представува политички реваншизам од владата. Во истиот тон беше прокоментирана и одлуката на Комисијата за лустрација од 4 август, со која се констатираше дека професорот на ФДУ и директорот на Сорос фундацијата Владимир Милчин бил соработник на тајните служби. И покрај сите овие превирања на политичката сцена, сепак оваа година беше замислена како година на културни настани и облежување на јубилеи. Оваа година се одбележуваат 10 години од Охридскиот рамковен договор. Иако ниту еден од подписниците на рамковниот договор не присуствуваше на прославата, Охридскиот рамковен договор беше посочен како решение на 21. век за решавање на меѓуетничките проблеми и гледањето во иднината. На 8 февруари во Утрехт, Холандија, свечено е отворена изложбата Ненадмината убавина, икони од Македонија. Изложбата која што беше организирана и која што неколку години се подготвуваше за да се отвори во 2011 година е изложба од најврводно значење за нашата држава. Тоа што ова го говорам, пред се за тоа што за прв пат ќе кажам Република Македонија изнесе голем фонд на културно наследство, значи голем број на икони. Така да во иднина мислам дека оваа изложба да оди во неколку клучни држави ќе биде од големо значење за Република Македонија и ќе се трудиме нели во таа насока на еден таков вид на промоција. На 29 април Кинотеката на Македонија обележа 35 години од своето постоење. Во август свечено беа отворени јубилејните 50 струшки вечери на поезијата, а лауреатот на Златниот венец беше академик Матеја Матевски. На 10 март беше отворен Меморијалниот центар на Холокаустот во Скопје, четврт споменик од ваков вид во светот по Ерусалим, Берлин и Вашингтон. Музеот на Холокаустот, Музеот на македонската борба, кои што се наоѓаат од другата страна на реката Вардар, е многу значено што тој дел, кој што е како што е старата Скопска чаршија и сите овие објекти ќе помогнат за оживување нели на културата, на сите оние културни традиции кои што постојат нели во старата Скопска чаршија. Во април беше отворена и спомен куќата на Тоше Проевски во Крушево. Истата година оваа градба ќе биде прогласена за најдобро архитектонско дело на меѓународен надпревар за архитектура што се одржа во Барселона. Во конкуренција од 704 објекти од целиот свет, спомен куќата на Тоше собра највеќе гласови и од жирито и од публиката. Претходно во јануари Тоше беше одликуван со орден за заслуги за Македонија. Спомен куќата на Тоше Проевски во изминатиот период прими голем број на странски посетители, над 100.000. Тоа е многу значителна бројка, голема бројка од самото отварање. Времето ќе покаже од каква важност се сите овие инвестиции и што сме направиле во таа насока. Најпосле го дочекавме принцот и неговиот коњ. Александар Македонски наш. Не е некој друг. Јас специјално дојдов од Австралија тука за да го видам поставувањето на Александар Македонски. На 21 јуни беше поставен споменикот на воинот на коњ во центарот на Скопје. Многу е убав. Немам зборови. Голема гордост е да си македонец и Македонија е вечно. Да им се каже на сите што плюкаат на ова да им е срам, буквално. Чинот беше проследен со еуфорични реакции и силни емоции на спонтано на собраните граѓани. Македонците почнаа масовно да ги подигаат главите. Поставувањето на грандиозниот споменик Воин на коњ предизвика голем одзив во странските медиуми, но и остри реакции од соседна Грција.
Многу ми е драго што еве сега после 3 години работа конечно можам да го видам тука на плоштадот, а уште посрекна сум дека има голема посетеност и дека на сите им се допаѓа. Истиот ден беше поставен и споменикот на Филип II во Битола. Следејќи ги успесите во културата и спортот, економијата добива замав. Кон крајот на летото беа најавени серија странски инвестиции. Американската фирма Kemet Electronics постави камен темелник на новата фабрика во слободната економска зона Бунарџик, а на истата локација почна да гради руската Protec Group. Индиската компанија Motherson Group ја најави градбата на 2 погона. Малтешко-британската 6PM го промовираше влезот во информатичките технологии. Средината на 2011 година и негде и би рекол и третиот квартал се карактеризира и по тоа што веќе дефинитивно видовме дека во првите 6 месеци од оваа година Македонија излезе од проблемите со кои што се соочуваше заради светската рецесија и заради светската економска криза. Имено во првите 6 месеци Македонија оствари раст на економијата од 5,3%, кој што е втор највисок раст во историјата на Македонија од независноста до денес. Оваа година во Македонија влегоа повеќе заинтересирани компании за инвестиции. Германската Кромберг и Шуберт влезе со инвестиции од 20 милиони евра во индустриската зона Жабеника и Битола со отварање на 400 нови работни места. Американската Johnson Controls исто така ја започна изградбата на нова фабрика во близина на Штип, која треба да вработи околу 1400 работници. Во сличен дух се официализира новата македонска-холандска инвестиција на Стилкон во Кумановско, а во Струмица се отвори откупно-дистрибутивниот центар на хрватски Агрокор. Економската заинтересираност на Македонија кон странски инвестиции и пазари го засилува своето темпо. Во средината на октомври во Македонија пристигна емирот од Катар. Во неколкуте средби кои се одржаа во Скопје беше ставен акцент на развојот и унапредувањето на економските односи меѓу двете држави, односно зголемување на трговската размена, како и можноста за директни катарски инвестиции во македонското стопанство. Растот на економската прогресија беше продолжен со серија посети на македонската владина делегација во повеќе земји во светот. Вашингтон, Њујорк, Сингапур, Јапонија, Германија и Австрија се местата во кои македонската делегација ги презентираше економските перформанси на нашата земја со осврт на поволностите за странски инвеститори кај нас. Тоа предизвика серија позитивни реакции и расположение за заедничка соработка со земјите каде што помина владиното roadshow. Признанијата за напредокот беа неизбежни. Третото место за најподобрена економија во светот и припадна на Македонија. Ова го оцени Светската банка во нејзиниот извештај Doing Business 2012. Ова е уште еден мотив плюс реформите да продолжат кон остварување на целите. Едно нешто што не излезе по предвиденото е планираниот попис, прекинат неколку дена по започнувањето поради нерегуларности во процедурата. Извештајот од Европската комисија по трет пат ја потврди препораката за старт на пристапните преговори на Македонија со Европската унија. Политичките критериуми се исполнети на задоволително ниво, но комисијата укажа и на спорот за името, чие решавање е клучно за почеток на преговорите. Европската комисија ја пофали земјава дека продолжила со реформите кои се однесуваат на пристапувањето кон унијата, но потенцираат и дека се уште има голем број предизвици на кои треба да се работи. Оваа година за прв пат беше утврдена минималната плата во Македонија во износ од 8050 денари нето. Сдруженијето на работодавачи ја поздрави оваа одлука со оглед на ниските примања на работниците, особено во текстилната индустрија. Борбата против криминалот посебно привлече внимание со откривање на криминална мрежа на македонските патарини во почетокот на декември. Во организирани екипи со издавање на фалсификувани фискални сметки оперирале 90 на луѓе, меѓу кои имало и лица од полицијата. Со ова на Македонија и била предизвикана штета од 2 милиони евра. Внимание привлече и акцијата на МВР Бришач, со која во декември беше прекинат ланец на фингирани сообраќајки во кои биле вклучени повеќе полицајци, лекари и други лица. Со ваквата поврзаност преку лажни документации и сведоштва земени се суми од македонските осигурителни компании во вредност од повеќе од 2 милиони денари. Во оваа акција на МВР беа уапсени 57 лица. Кон крајот на годината, Министерството за правда на Соединетите Американски држави се обврза Deutsche Telekom и нивните унгарски филијали да платат парична казна од 95 милиони долари во рамки на спогодбата околу судската тужба во која се тврдело дека германски бизнисмени подкупиле официјални лица во Македонија за да добијат предност во работењето.
Во соопштението на Американското министерство за правда и Комисијата за хартија од вредност се наведува дека германскиот телекомуникацијски гигант и неговата филијала Маџар Телеком подплатила македонски политичари и представници во текот на 2005 и 2006 година да го одолговлечат отварањето на пазарот на бежични телекомуникации за нова конкуренција во Македонија. Оваа година ќе остане обележана и со други настани. На 4 април почина Доста Димовска, која што со својот политички ангажман даде бележлив придонес во процесот на независноста на Република Македонија. На 5 декември 2011 почина Гоце Арнаудов, човекот кој со децении развеселуваше Македонија со оригиналната изведба и непрекусновената харизма. Зад себе остави многу растажени срца, но и ризница хитови кои ќе продолжат да се пеат во негово име. На 9 ноември во Велес беа одржани протести против рестартирањето на топилницата која 8 години не работеше. По најавите на компанијата Метрутхем, собственик на топилницата дека ќе почнат со работа, поголема група на граѓани се собраа на протести. Протестот наиде на одзив кај одговорните за топилницата кои најавија наоѓање на заедничко решение кое ќе ги задоволи барањата на инвеститорот до и граѓаните на Велес. На 6 мај беше отворен нов граничен премин меѓу Србија и Македонија, а во Скопје е пуштена жичара до врвот на Водно. Крајот на април го одбележа официјалното пуштање во употреба на националната арена Филип II во Скопје. На 6 септември беше отворен реконструираниот и модернизиран аеродром Александар Велики во Скопје. Македонија се здоби со најмодерен аеродром на Балканот. Тие денови почнавме да се возиме во новите двокатни автобуси во Скопје. Во духот на јакнењето на македонските национални вредности беше и обраќањето на премиерот Никола Груевски на 66-тото Генерално собрание на Обединетите нации во Њу Јорк. Почитувани, постојат многу зборови со кои би можел да ја опишам мојата земја и секој на свој начин би одговарал совршено. Но јас за почеток избирам еден и длабоко верувам дека тој збор го опишува битот на мојата земја и моите луѓе и ги објаснува сите постапки и сили кои ги собравме да ги надминиме предизвиците низ нашата понова историја. Тој збор е добро објаснување за целата трпеливост што ја имавме кон секоја наметната блокада, која ја преживеавме и преживуваме, од економска до институционална, едноставно заради сопствениот идентитет и себе препознавање. Блокади не за тоа што сме го сториле, туку едноставно заради тоа што сме и што постоиме. Тој збор е одговорност. Посебен акцент во говорот беше ставен на проблемот со името. Ние знаеме кои сме и како ќе живееме. Ние сме македонци. Зборуваме македонски. А нашата држава се вика Република Македонија. Како премиер на Република Македонија би бил немарен доколку не би го спомнал прашањето за нашето име и идентитет и противењето од страна на нашиот јужен сосед во однос на нашето име и идентитет. Ве молам само за момент, обидете се да бидете во нашата улога. Обидете се да размислите како би се чувствувале кога некој би побарал од вас да не бидете германци, британци, американци, руси, кинези, нигерици, аргентинци и така натаму. Екселенци, сите ние сме водачи на нашите народи. И сите ние ги представуваме најдобро што можеме. Мораме повторно да се оврземе. Пред се како водачи кон нашите народи, а потоа и кон народите на овој свет. Ако го сториме тоа, може да обстанеме, може да успееме и да изградиме подобар свет за нас, за нашите деца и нашите внуци. Ви благодарам. Сепак централно место беше одбележувањето на 20 годишнината од македонската независност. Добре дојдовте на роденденот на нашата мила Македонија. На денешен ден, пред 20 години, нашата татковина станала самостојна држава. На 8 септември 1991 година на референдум граѓаните се изјаснија за независна и самостојна Македонија. Среќен роденден татковино! Zapejte od si te strany
Величанственоста на централната порослава на 8 септември во Скопје, која ја следеа огромен број на граѓани, најголем во периодот на независноста, ја потврди општата желба за национално обединување. Повелбата за независноста беше свечено пренесена во Музеот на националната борба, свечено отворен истиот ден. На Македонија се случи прв пат достоинствено прославување на независноста. Луѓето беа позитивно изненадени, затоа што во минатото тоа го немаше. За волја на вистината, во 2001, кога беа 10 години од независност, имавме конфликт. Во 96-та имаше апатија. Така што немаше преходна ситуација во која што имавме достоинствено одбележување. Јубилеите секој пат се момент кога се сумира постигнатото и кога се проектира иднината. Така да на 8 септември имавме можност да видиме што постигнала Македонија, да го видиме тоа преку таа една извонредна манифестација, почнувајќи од Свечената академија, пуштањето на Музеот на македонската борба, преку настаните што беа на плоштад, спомениците. Тоа беше навистина еден момент за доживување, која ве исполнува и кога гледате дека оставате нешто за себе. Почитувани граѓани, во овие 20 години создадовме независна и демократска држава. Поминавме низ бавна и мачна транзиција. Се спроведува голем број на суштински реформи. Видовме и добро и лошо. Потпрени на почитување на различностите и толерантност. Дадовме пример на многу европски земји дека различните култури можат заедно. Ајде да се обединиме околу енергијата за создавање на подобра економија и повисоки стапки на економски раст. Од ова не отстапуваме и бараме подршка од сите. Нема промена на уставот со цел промена на уставното име, а тоа е Република Македонија. Заедно живееме, славиме, се радуваме, да се обединиме најправи во срцата, па во разумот и мудроста. Ова е пријателски стисок на раката, кој може да не доведе само кон подсвеста
база за нови потфати и успеси, ново и засилено пријателство за доброто на сите во Македонија. Да живее Македонија! Да сте здрави и живи! Да бидете нам добра мисла! Бог да и помогне на Македонија! Среќен роден ден татковино! Среќен роден ден Македонијо! А така сакал што велат старите и Господ даде да почувствуваме една голема радост во тие денови кога нашите кошаркари на Европското првенство кошарка постигна извонредни резултати. Истовремено тоа коинцидираше и со успехот на македонската кошаркарска репрезентација во Литванија, која што многумина ги изненади и која што покажа дека можеме да победуваме и можеме да успеваме. Ја во мојот живот таква радост немам доживеано. Толку насмеани лица и толку радост на едно место сопрано не знам дали сме имале во нашата историја. Мислам дека оваа година многу скептично не пратија многу медиуми на ова европско првенство и претрпевме и доста критики што може би излезе и како позитивно за нас и тоа не натера ние да се сплотиме што повеќе, да сватиме дека се зависи од нас, не зависи од никој друг. Друга работа која што е многу важна, јас исто така претрпев некои критики околу составот. Многу добро знам дека има играчи кои што се можеби поквалитетни од некои што беа во составот, меѓутоа јас тргнав од тоа дека за Македонија може да игра секој оној што го ја сака државата, што ќе игра со љубов и што ќе го остави срцето на теренот и што ќе биде дел од таа фамилија. Значи за мене прво беше важен карактерот, а потоа беше важно и сигурно и квалитетот. Така да мислам дека многу беше важно за нас што ние направивме еден тим кој што токму баш ќе личи како семејство. 11 поени за Илиевски, тајм-аут за литванците. На 14 септември Македонија игра со домаќинот од Литванија во мечот кој одлучува за патот кон медалите. Што направивме? Леле, што направивме? Најнапред нека. Што направивме? Што направивме? Што направивме? Леле. Моля преварите. Сега играхме посите Македонија! Така е, Владко, имаш право за такво нешто. Радувај се, Македонијо! Така е, Владко Илиевски. Што е ова, луѓе? Атич. Не сум имал во кариерата во својот трофеј вакви емоции, ваква победа, толку да ми е драга. Посветуваме на цела наша држава. Сите бевме отпишани од почетокот, им докажавме, затворивме многу усти. Вечерва 14.000 луѓе останаа неми од тука. Ја поздравувам цела Македонија. Ве сакаме да знаете, ќе се бориме од све срце за сите вас. Поздрав до сите, бидете уз нас, кој што шоуто продолжува. Поздрав до сите. Најголем успех во македонскиот спорт. Најголем. Вако лавевско играње не сум видел до сега. Браво, мајстори! Очекуваше ли ти победа? Да, очекував затоа што знам како играат македонците со срце кога треба да се игра за Македонија. Поздрав до сите, поздрав до и Македонија, ја мислам дека цела Македонија треба да биде годна да знае кој е Македонија светот. Во тие денови имаше околу 500 навивачи македонци во Литванија. Поддршката на такви надпревари е многу голема. Значи не е важен само бројот на луѓето. Важно е да ги испочитувате тие луѓе кои што дошле преку 2000 км да не бодрат. Значи не беа дојдени сите со авион, имаше многу дојдени кои што многу луѓе дојдени со коли, со свој личен превоз, така да мислам дека обврската према нив беше многу голема. Ние после секој надпревар со нив ја споделувавме радоста и беше навистина едно одлично дружење после надпреварите.
Со ова Македонија го постигнува најголемиот успех на македонската кошарка. Влеговме во полуфиналето, во 4 најдобри репрезентации на Европа. Целото внимание на македонците беше насочено кон кошаркарите. Обединети по кафеани, плоштади и домови, сите навивавме заедно. Тие денови ќе се паметат како едни од најголемите во нашето македонствување. За ова што се случувало во Македонија, јас лично можам да кажам дека навистина не бев информиран затоа што додека траеше Европското првенство, не отворив ни еден интернет да прочитам ништо што се случува тука, затоа што сакав да бидам концентриран, затоа што знаев дека ќе бидеме деконцентрирани доколку пратиме се она што се случува тука. Меѓутоа, она тамо што се случуваше, морам да го кажам дека во почетокот сите некако не гледа како репрезентација, да кажам, аутсайдер и во самиот смештај во хотелите и во однесувањето на новинари, на менаџери, на било што. Меѓутоа, како одминуваше времето, почитта кон нас беше се поголема, почна околу нас се да се врти, значи ние станавме хит на првенството, околу нас беа сите новинари, сите менаџери, што навистина многу годеше. На 19 септември кошаркарите се вратија дома. Целиот македонски народ повторно се обедини. Честитам од името на владата и ви донесовте огромна радост. Ова беше нешто што го обедини целиот народ. Значи, ние без разлика на партиска политичка припадност, разликите кои ги имаме во секојдневниот живот, во овој момент како еден од ретките сите бевме обединети зад радоста и среќата која ја предизвика нашата кошаркарска репрезентација. Кога излеговме на аеродромот, навистина бевме шокирани. Значи, она што ми се случи лично за мене, можам да кажам, а верувам и на играчите, е нешто што никогаш нема да го заборавам во својот живот. И мислам дека му посакувам на секој еден човек да го доживее она што го доживеавме ние. Значи, нешто фантастично, нешто што те прави полн, те прави горд и тоа е, мислам, најголемото богатство на еден човек.
Па видите, се некако си дојде спонтано, значи ништо не беше наметнато. Значи тоа што се случи со народот, и тоа што се случи со прославата, и тоа што се случи со нашите победи, тоа се некако се вклопи во еден мозаик. Се погоди баш да биде 20 години, токму да биде сега 20 години од прославата. Мојата изјава беше леле луѓе што направивме, ама денеска морам да кажам леле луѓе што направивте за нас. Фала ви многу. Сите се чудеа што се дешава во соблекувалната после утакмица. Да го поканам нашиот диригент да не предводи до попетот. 3, 4. Излези момче! Ни поздравија го целата раса, крете над се високо горе, наше ке биде и само за поле. Сега лично јас сметам дека е најважно да ова го градиме. Значи ова е да не биде една епизода и да биде крај. Значи ова треба да биде по мене еден патоказ, да се знае дека ние сепак имаме сили, имаме знаење и треба да имаме доверба во себе си, дека не сме никаде аутсайдери. Ние нека го оставаме срцето, нека не победуваме и нека не правиме големи резултати. Меѓутоа кога ќе го оставите срцето на терен, тогаш и победите доаѓаат сами по себе. Ние бевме многу далеку од вас и не го чувствувавме тоа дека овде во Скопје, во Македонија цела многу се слави. Сношти бевме многу тажни после поразот. Имаше голема болка во нас, меѓутоа денеска кога дојдовме овде, кога видовме колку не почитувате, колку не сакате, верувајте ми, не ни треба медал. Вие сте нашиот медал! И злато да ни дадете сега не го сакаме, вас го сакаме! Она што го доживеавме ние тамо, колку почнаа да не ценат во Европа, мислам дека беше навистина горд да си македонец. Значи, можам да кажам дури привилегија во Литванија. И затоа да си ја сакаме нашата држава, затоа што колку повеќе ја сакаме, толку повеќе ќе не ценат.